Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Можно ли е Македонија да има и придобивки од длабоката институционална криза низ која поминуваше во изминатите години? Можно ли е земјата во краток рок да стане членка на НАТО и да почне преговори со Европската Унија под привременото име? Еден аргумент во поддршка на вакво сценарио е ескалацијата на внатрешните состојби и нивниот потенцијал за пошироки регионални импликации, а втор се геополитичките случувања со Брекзит и обидите на Русија за пенетрација на Балканот. Секој ден стигнуваат нови сигнали за тоа дека Брисел разбрал од иставањето на процесот на проширување на маргините во изминатите години почнува скапо да ја чини Европската Унија. Високата представничка Федерика Могерини во своето последно интервју вели дека ЕУ нема да остане семејство на 27 држави, зашто земјите од Балканот се идни членки на Унијата. Уште и додава: тоа некои го нарекуваат продолжување на проширувањето, а јас го нарекувам реунификација на Европа, вели Могерини. Комесарот за проширување Јоханес Хан повеќе пати во изминатиот период повторува дека ЕУ мора да и возврати на Македонија и да овозможи почеток на пристапните преговори. Како во оваа амбиција на Брисел се вклопуваат отворените прашања што Македонија ги има со Бугарија и со Грција? Ке дозволат ли Атина и Софија да се реализира вакво сценарио, особено што во владите на двете земји се и партии со немногу наклони ставови кон Македонија? За ова вечерва ќе разговараме со поранешниот вице-премиер за евроинтеграција и министер за одбрана Фатмир Бесими, со директорот на Институтот за геостратешки истражувања во МНР Абдулкадар Мемеди и новинарот Љупчо Поповски. Ќе видите и кратко интервју со поранешниот македонски специјален пратеник за Европската Унија Дејан Ѓоршовски. Кон крај е саботажата. Ве поканувам да останете на Алсат. Дебатата почнува по кратката пауза. Гледате 360 степени. Вечерва со нас во студиото се прв до мене господин Абдулкадар Мемеди, актуелно директор на Институтот за геостратешки истражувања и надворешна политика во рамките на Министерството за надворешни работи, порано амбасадор и државен секретар во МНР. Да. Благодарам што сте со нас. Благодарам за поканата. Фатмир Бесими, поранешен вице-премиер за евроинтеграција, поранешен министер за одбрана, сега визитинг предавач на London School of Economics. Благодарам што сте со нас. Благодарам на поканата и премиерите. И мојот колега Љупчо Поповски, долгогодишен новинар, уредник, коментатор, доскоро во утрински весник, за жал весникот веќе не постои. Не постои, но да, постои искуството на Поповски е со него, ќе го сподели со нас вечера. Благодарам и за вас. Благодарам. Ќе дозволите да почнеме со господинот Бесими. Најодблиску се занимавал со прашањето за кое што вечерва сакаме да разговараме, а тоа е колку е реално остварливо сценариото за кое што се повеќе јавно почнува да се зборува, а тоа е дека можеби Македонија и може да има придобивки од сето она ни што поминуваше во изминатиот период, а тоа е на релативно краток рок да стане членка на НАТО и да почне преговори со Европската Унија. Прво генерални напомени, па ќе влеземе во деталите на темата. Не рекол, се и перкет thënë që është perspektives euroatlantike të Maqedonisë, gjithsesi Bashkimi Evropian dhe NATO. Dua të them që në kontekst asaj që tha çdo krizë paraqet edhe mundësi, por nuk duhet të jetë alibi që të krijojmë kriza që të formojmë mundësi të reja. Ne ajo që është më rëndësi për Maqedoninë dhe që pritet janë reformat dhe standardet të cilët janë në kuadër të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Edhe këtu nënkuptojmë funksionimin apo e demokracisë, ekonomia e tregut, liria e shprehjes dhe të tjera, të gjitha të cilat përmenden. Mundësia, siç përmendet ju, gjatë mbas krizës e cila politike e cila e përcjell Maqedoninë në vitet e fundit, do t'i kisha shtuar edhe atë që përmendet ju, domethënë zhvillimet gjeostrategjike në aspekt si rajonal, po edhe atë global. Gjithnjë më tepër rritin domethënë nevojën për një qasje më aktive edhe të Bashkimit Evropian në rajon, po edhe të NATO-s. Ajo që nënkuptohet që vendet e rajonit, të këtu përfshirë edhe Maqedoninë që
vetë do të arrin të realizojnë këtë proces, siç ishte me valën e madhe të zgjerimit në vitin 2004, ku 10 vende u bën anëtare. Me thënë, me vendet e rajonit, me marrëveshjen për stabilizim e asocim, të gjitha pritjet mbas një zhvillimi më të shpejt, domethënë mund të themi vitet e fundit, ajo paraqiti një ngadalësim dhe kjo ka disa faktorë, siç janë një, domethënë e paevitueshme dhe faktori kryesor është kriza politike brendshme, mirë po gjithashtu janë edhe domethënë euroskepticizmi dhe populizmi i cili vërehet edhe në nivel global, po edhe në nivel rajonal, po edhe në nivel vendor. Dhe kjo paraqet vjen deri te çështja e kredibilitetit të vetë procesit të integrimeve, qoftë në Bashkimin Evropian dhe NATO. Nëse kështu e adresojmë çështjen, normalisht që Bashkimi Evropian edhe në takimet e fundit dhe tani edhe NATO në takimin e liderëve në 25 maj në Bruxelles, me siguri më vonë do ta diskutojmë. Domethënë e ritheksojnë rëndësinë e pranisë së NATO-s, qësisë sigurisë së NATO-s në rajon, por edhe të avancimit të procesit të integrimit. Dhe për të adresuar pyetjen e juaj, po, krijohen mundësi për të avancuar çështjen, domethënë vetë edhe procesi i Berlinit ishte një iniciativë e tillë, domethënë rritet vetdia politike e leadershipit dhe establishmentit si në Bashkimin Evropian edhe ashtu në NATO për rëndësinë e rajonit. Më mirë të evitohet do një krizë, konflikt i jashtëm, se sa që pastaj të riparohet. Dhe në këtë drejtim, një nga tezat e cila përmendet edhe aktualisht, por duhet të themi që ka qenë edhe më herët si opcion, është që Maqedonia të vazhdojë procesin e integrimit në NATO me referencën të cilën ka në Kombet e Bashkuara dhe ngjashëm të fillojë negociatat edhe në Bashkimin Evropian. Da, ќе го разговараме тоа. Тоа беше во периодот на комесарот Филе. Ќе сакам и поконкретно околу тоа да зборуваме. Поповски, за вас истото прашање. Дозволете да ги слушаме и другите. И за вас истото прашање. Колку има основа да се верува дека вакво нешто е можно? Знаеме дека на 5 јуни Црна Гора официјално ќе влезе во НАТО. Оно што поранешниот државен секретар на Америка, Џон Кери, го кажа дека Македонија и заедно уште неколку други се на таа прочуна реченица се на првата линија на огнот. После настаните во Црна Гора на парламентарните избори и обидот за пуч се покажа дека навистина биле точни. Така што и овие настани, значи мешувањето на Русија во целата таа во одбрана трансферзалата што оди од, да кажам, од Будимпешта, Белград до Скопје, со тој крак до Подгорица, мислам дека и помогна на Македонија и на Црна Гора да биде, не ние да се лечиме, туку да биде извлечена од чекалната таму кај што се наоѓа и да биде поставена веќе на сцената кај што треба да се решат што е можно побрзо проблемите. Ние знаеме дека овој настани и овде кај што се одвива не само на 27 април, туку и неколку месеци претходно дека беа на одреден начин поттикнувани, не велам дека имало вмешување, тоа ние не можеме да го знаеме веројатно, но дека биле поттикнувани на овој или на оној начин од Москва за да може да се направи една конфузија во перцепциите за Европската Унија и за НАТО, конфузија во проекциите за тоа каде сакаме да одиме, така што ова што ти го кажа во најавата, мислам дека не да ќе помогне, туку ќе го забрза, според мене не двојно, може и тројно патот на Македонија кон НАТО, пред се кон НАТО. Сега очекуваме на 25-ти самитов како ќе се во Брисел, како ќе се држува, и за мене е многу важно до тој датум Македонија да има влада. Бидејќи ако има влада или барем да има мандатар, ќе биде покорен. Ние знаеме на претходниот самит во Варшава дека Иванов не отиде. А сега во оваа шанса ние не смееме да ја пропуштиме. Тука се, значи, новата администрација, Емануел Макрон ќе биде, тоа ќе биде првата негова голема после инаугурација сега во недела, првата негова голема средба со сите државници. Не смееме да ја пропуштиме таа шанса и мислам дека и сите овие напори што се случуваат со европски амбасадори и со други да се забрза целиот процес, претпоставувам дека е дел да новата
администрација во Македонија да биде присутна таму, за да може на лице место да се направат некакви сделки. Околу модалитетите како може да се случи ова авансирање, малку покасно. Господин Мемедија, може би во најделикатна ситуација од гостите вечера, бидејќи доаѓа од државна институција, но нужно тоа не значи дека сте представник на официјалната политика на МНР, така? Вака, имаме една напредност како институт, согласно повелбата на институтот, има таму неколку членови, кои што на институтот му даваат можност за слобода на академско изразување, да се изразам, бидејќи нашите гледишта треба да се засниваат врз објективни анализи и истражувања, и токму затоа една од причините од основното институт е да не се согласува кога треба со официјалните политики. Да каже свое мислење, но тие мислења и ставови зависи од носителите на одлуки, дали како такви ќе ги прифатат или спроведат. Што ќе кажете за оваа базично поставена теза на почетокот на емисијата? Ова е најдоброто нешто што може да и се случи на Република Македонија, и не само на Република Македонија, туку и на целиот регион. Тоа е убрзување на процесот на евроатлантско интегрирање. Нема да речем дека е тоа преоптимистички, но ќе се обидам по основ на, како државен службеник од високото раководство, да се заснивам на факти и на реални ситуации кои што ги имаме во моментот и наназад неколку години. Имено, за да се случи такво нешто, јас тоа го систематизирав во неколку точки. Првата е домашни задачи. Тие ни се јасни, извештај од ПРИБЕ, реформските процеси, забрзување, значи внатрешна, кои се однесуваат и се единствена обврска на институциите во Република Македонија и на политичкото раководство. Но да бидеме искрени, на брз рок исчекор на тој план не може да се случи. Евентуално можеме да видиме некакви стратешки документи, но... не само за јас не би сакал во ниеден случај Република Македонија да биде, би сакал да биде поканета, да не се разберам погрешно, да биде поканета во НАТО, бидејќи нешто таму се случува гори. Туку Република Македонија, согласно заклучоците од последниот самит на НАТО во Варшава, таму е дадено највисоко признание за реформските процеси за членство во НАТО. Е дадено највисоко признание за активното учество на Република Македонија во сите мисии на НАТО, вклучувајќи таа најголемата во Афганистан, каде според БДП по глава на жител, ние сме четврти по учество, по тоа што сме придонесуваме во рамките на ИСА. Но има и забелешки за демократскиот дефицит. Трета, да кажам, заклучок или да не биде тоа пофалба, но реална слика е дека Република Македонија полека, но сигурно чекори кон градење на функционално мултиетничко и граѓанско општество преку целосно спроведување на Охридски рамковен договор. Јас ова не го кажувам, ова се заклучоци од самитот. Демократските процеси, да, и како затоа почнав и прво од тие. Ако гледаме од гледна точка на статистика и бројки и закони, ние сме најблиску до европското, со хармонизацијата на законодавството, најблиску сме во тој процес од сите земји во регион, па да не речеме и тие што станале членки во постаро време и поново време. Но, кој дел фали? Фали делот на соодветна и практична примена на тие законски решенија, кои што се со европско знаме или европски знак. Втората точка или предуслов или предиспозиција е консензус. Тоа, значи, упатување на покани за членство во НАТО. А во рамките на клубовите НАТО и ЕУ? Мора да има консензус. Една земја да се противи, како тоа што се случи во 2008 година, можете да бидете и најдобриот ученик, и најдобриот војник, и најдобриот реформатор, но ако една земја се противи, тоа веќе паѓа во вода. Трета работа, политичка волја, и четврта, компромис. Бидејќи факт е дека во заклучоците, во сите заклучоци наназад од сите самити на НАТО од 2008 наваму, е дека Република Македонија ја има поканата некаде во некоја фиока, но таа ќе биде упатена во моментот кога ќе се најде взаемно прифатливо решение со наметнатиот спор во врска со уставното име на Република Македонија. За такво нешто се потребните последни две точки, тоа е политичка волја, но не еднострана, туку политичка волја од двете страни, која што, за жал, Република Македонија, поради фактот што сме надвор од клубот, не става во многу понезавидна ситуација. Ние не можеме да ги детерминираме или да ги наметнеме условите за тој, да кажам, преговарачки процес. Тие се во поповолна ситуација.
вклучувајќи ги последните геополитички предвижувања, се повеќе добива во значај Грција. И трето, во состојба на политичка волја, компромис. Тој компромис, дали можеме ние сами како Република Македонија, ние може само волја да имаме, да изнајдеме решение. Но факт е дека и самиот процес на преговори се одвива под покровителство на Обединетите нации, што значи за ова ни е потребна и те каква потребна помош од нашите пријатели и од нашите партнери во рамки на ЕУ. Добро, ова е една варијација на темата за која што разговарахме, бидејќи вие зборувате за брзо членство по решен спор за името. Се уште е тоа факт, стои како заклучок. Затоа кажав, консензус за да се смени тој заклучок е можен, особено што има и правна основа за такво нешто. Тоа е времената спогодба со нашиот јужен сосед, кај што има јасно дефиниран член дека тие немаат право да го блокираат членството на Република Македонија во меѓународни организации регионални под референцата со која што е примена во Обединетите нации, а тоа е подкрепено и со извршната одлука на Меѓународниот суд на правдата. Добро, одиме на уште една пауза, се враќаме наскоро со дебатата. Бидете со нас. Ова е 360 степени. Пред да ја продолжиме дебатата со гостите во студиото, ќе видите кратко интервју со Дејан Ѓоршовски, поранешен македонски специјален пратеник за Европската унија. Со него разговараше Владимир Мирчевски. Ѓоршовски, вие сте поранешен вработен во делегацијата на Европската унија во Скопје, но и поранешен македонски специјален представник за ЕУ, во чие време се случи визната либерализација и првата препорака за почеток на преговори со Европската унија. Сега работите во Холандскиот економски институт. Моето прво прашање е колку ги сметате за реални најавите за брзо зачленување на Македонија во НАТО и брз почеток на преговори со Европската унија? Тоа малце може да звучи нереално, тргнувајќи од тоа дека досега Европската унија имаше поинаква реторика, односно се толерираше во Македонија некој вид на стабилност и делум на автократија, а сега гледаме еден пресврт во реториката, односно кон почитување на европските вредности и демократијата. Секако дека на ова нова реторика на комесарот Хан и на Моргерини е пред се поради променетата геополитичка состојба во регионот на релација Исток-Запад, но и поради нестабилната политичка состојба во повеќето земји од Западен Балкан, не само во Македонија, него слични тенденции нели гледаме и во Албанија, во Србија, Хрватска и така натаму. Но Македонија нели дојде до, да кажеме, до работ на провалијата и овие идеи, односно овие мерки, мислам дека Европската унија сака да ги искористи како некој вид на превенција и како политичка одлука, а не техничка, за некој вид на побрзо интегрирање. Но што значи тоа побрзо интегрирање? Дали воопшто постои такво нешто? Преговорите за Европска унија во просек траат од 5 до 6 години. Некои земји преговара подолго, некои земји пократко. Единствен случај каде што имаше брза интеграција се случи со Словачка од 2002-2004 година, каде што слично владееше еден автократен режим со премиерот Мечиар и тоа беше вид на, да кажеме, порака и за брзо интегрирање на Словачка заедно со другите 10 земји што се случи во 2004 година. Значи, ако правиме паралела со тој период и со тие случувања во Словачка, може да кажеме дека Европската унија има инструмент како да преговара побрзо и побрзо да ги заврши тие преговори со земјите кандидати. Ги споменавте односите Исток-Запад. Колку од една страна обидите за руско влијание во регионот и од друга страна поразите на популистите, например во Франција и во Холандија, одат во прилог на ваквото сценарио за можно брзо зачленување? Секако овие случувања последни
посебно после Брекзит, мислам дека одат во прилог на ваквите тези дека постои можност за побрза интеграција на земјите од Западен Балкан. Пред се прво за зачувување на унитарноста на Европска унија по Брекзит. Значи изборите во Холандија и во Франција и изборот на проевропски кандидати фактички се позитивно движење. Наредно што се очекува нели е исходот од наредните избори во Германија кои што ќе се случат во септември и доколку се случи да актуелниот канцелар Меркел остане на истата позиција, тоа ќе значи дополнително зацврстување на Европа, на континенталната Европа и можноста повторно да биде некој светски играч. Но нормално треба да оставиме да видиме дали тоа ќе се случи и пред се дали сите овие случувања на Западен Балкан, каде што спомнавме нели дека интерес има и Западот и Истокот, ќе влијаат на земјите членки кои што имаат отворени билатерални прашања со некои од земјите кандидати. Значи тука мислам пред се на Грција и отвореното прашање со Македонија. Значи дали некој колективна цел за интеграција на Западен Балкан ќе биде во предимство во однос на нивните индивидуални, односно билатерални прашања. Тука Македонија треба да се потруди на своја страна да ги има главните одлучувачи во Европска унија. Тука мислам пред се на Германија. Без таа поддршка одлучувањето во Европска унија знаеме како се спроведува. Значи кога ќе дојде точка да кажеме за Македонија на дневен ред на Советот на министри за надворешни работи, сите се вртат спрема министерот за надворешни работи на Грција и очекуваат да видат дали има некој напредок или не. И знаеме каков одговор до сега добива. Значи, доколку сакаме некој пресврт во таа насока, односно во одлучувањето на Советот на Европска унија, мораме пред се на своја страна да ги имаме силните земји на Европска унија, односно Германија. Тоа се однесува за ЕУ, за НАТО е слична ситуација со тоа што тука нормално поддршка треба да имаме од нашиот стратешки партнер Соединетите Американски држави. Тоа ме води до последното прашање. Зборувавте за однесувањето на Грција, меѓутоа проблем е и Бугарија. Зошто и Грција и Бугарија би се согласиле со едно вакво сценарио, бидејќи и досега имаше слични иницијативи во однос на Македонија, но тие беа неуспешни? Мислам дека прашањето со Бугарија е нели полесно за решавање и за поздравување се да кажеме новите топли ветришта кои дуваат од двете страни и кои се надевам ќе продолжат во наредниот период. Искуството ни покажа дека и покрај силниот притисок кој што да кажеме го имаше Грција од 2008 година во Букурешт во НАТО, тие не ја променија својата одлука за прием на Македонија во НАТО, така да зошто би ја промениле сега, точно. Но ако ние направиме добар трак рекорд на наша страна во однос на отворените прашања кои се однесуваат на владење на право, на демократија, но во вистинска смисла на зборот, не само декларативно, во реална борба против корупцијата и во добрососедските односи кои што ги спомнав, мислам дека може тогаш да очекуваме вистински резултати. Значи тоа е, да кажеме, некоја оптимистичка варијанта која се базира на добрата волја на соседите во однос на интеграцијата на Македонија. Ѓоршовски, ви благодарам за овој разговор. Фала многу. По разговорот со Ѓоршовски ја продолжуваме дебатата во студиото. Господине Бесими, можно ли и зошто Грција и Бугарија би се согласиле со евентуална брза пруга за Македонија? Се разбира, никој не зборува за незатворање на тие отворени прашања, туку за нивно пролонгирање, за некаков подоцнежен период во пристапните преговори со Европската унија. Она за што зборувавте во првиот ваш одговор. Тоа беше првично идеја на еврокомесарот Штефан Филе,
кој што зборуваше за почеток на пристапните преговори и решавање на прашањето за името во раната фаза од пристапните преговори. Po, fillimisht për të u përgjigjur në pyetjen e juaj sa a mundet të krijohet një shtek për një rrugë më të shpejtë për antarësimin e Maqedonisë dhe NATO dhe hapja e negociatave me Bashkimin Evropian, nuk duhet të haruar asnjëherë ajo e cila është fundamenti, gjithsesi reformat, të cilet duhet aplikuar dhe marrëdhëniet e mira me fqinjet, që është gjithashtu pjesë e PAKOS, dhe normalisht kjo nënkupton që Maqedonia të ketë plotësuar këto standarde dhe të ecë përpara në integrimi. Ajo për të cilën ne tani flasim është një përjashtim. Do të thënë, si mund nga kjo e cila është definuar, si mund Maqedonia të dalë jashtë. Apropo tezës të cilën e shtruar në fillim, kriza mund të shndrohet në mundësi. Konkretisht i përgjigjemi kësaj dhe pyetjes së fundit, pse Greqia dhe Bullgaria do të ishin dakorduar për një veprim të tillë. Nëse supozojmë që përveç çështjes së hapur që ka Maqedonia me fqinjet, me thënë rastin konkret Greqinë dhe Bullgarinë, çështje tjera të shkojnë ashtu siç duhet, reformat, marrëdhëniet e mira ndëretnike, se si do të kishte mundësi të krijohet një shtek më i shpejt gjatë kësaj periudhe së shkurtër. Dhe unë kur diskutoj për këtë e kuptoj pyetjen e juaj se çka mund të bëhet në vitin 2017. Me thënë, dhe ne tani në këtë drejtim do të kisha shtuar se ajo që është më ndryshe nga më herët është vetë geopolitika e vend. Me thënë, këtu kanë ndryshuar relacionet krahasuar me samitet e mëhershme. Në rastin konkret, për NATO, dhe me thënë tani më dihet se çështja e sigurisë, atë që thash fillim, nuk është vetëm çështje e reagimit ex post, pasi të krijohet konflikti, po si preventiv. Gjithsesi rreziqet për vetë Bashkimin Evropian janë gjithnjë më të mëdha në aspekt të sigurisë. Dhe samiti i fundit i NATO-s, i cili pritet të mbahet në 25, ku do të vijë edhe presidenti administrator dhe presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, fillimisht do të ketë takim me kryetarin e Këshillit Evropian dhe të Komisionit Evropian dhe normalisht pastaj do të vazhdojë edhe samiti i NATO-s. Për shkak se tani këtu duhet të harmonizohen politikat e sigurisë dhe politika jashtme të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Koncepti euroatlantik i vlerave demokratike euroatlantike për të cilën ne pretendojmë. Ndoshta zgjerohem pak, por dua të shpjegoj pse ndoshta fqinjet tanë mund të gjejnë hapësirë që të qëndrojnë në pozicione të tjera, por të japin mundësi ecjes së procesit përpara. Do të thënë, dhe tema e samitit të NATO-s është siguria gjithsesi në terrorizmi dhe si, dhe me thënë, vendet e rajonit të krijojnë fonde të Bashkimit Evropian dhe antarët e NATO-s të krijojnë fonde për siguri më të madhe. Dhe nëse ke një zonë e cila politikisht është jo stabile, mund të them, ose është sfiduese, normalisht që kjo zonë gjeografikisht është brenda Bashkimit Evropian. Ashtu siç e përmend parës edhe nga zoti Popovski, dhe me thënë, është zhvendos dhe me vetë atë që ndodhi në Ukrainë, dhe me thënë, u ndërpren relacionet NATO-Rusi, të cilet ishin një partneritet më se 2 dekadëshe, dhe me thënë, tani ka një ngrirje të relacioneve. Dhe sipas kësaj, dhe me thënë, zhvendoset ajo vija e ndarjes lidhje perëndim, gjithsesi bloku euro-atlantik dhe politikat që ka Rusia në këtë drejtim, dhe a do të jetë Ballkani tani vija ku do të këto di koncepte, thënë në aspektin diplomatik, do të ballafaqohen. Dhe interes, dhe me thënë tani, i konceptit euroatlantik, të vlerave euroatlantike të cilët promovohen për rajonin, pas ajo që do ndodh tani edhe zyrtarisht me Malin e Zi, duhet të ndodh me Maqedoninë që të reflektojë për të rajonin. Ne jemi dëshmitar të shumë teorive konspirative të cilat zgjerohen në rajon, të cilat mund të provokojnë politikat e vendit dhe të rajonit. Ne dimë që ky vit ishte viti zgjedhor për gjithë shumicën e vendeve të rajonit, me thënë Maqedonia, Serbia, Shqipëria, Kosova, Bullgaria dhe gjithashtu edhe Kroacia ishte në një proces të një qeverisje të re. Domethënë, i gjithë rajoni është në një situatë të tillë dhe normalisht të gjitha këto krijojnë potenciale për destabilizim.
rend parë politik, jo qëndrueshmëri dhe pastaj edhe ndonjë çështje të sigurisë. Dhe presioni apo logjika e vetë promovimit të vlerave euroatlantike të NATO-s është që një vend antare e NATO-s në rajon do të krijojë një siguri më të madhe brenda vendeve antare. Dhe nga ky pozicion, domethënë krijohet mundësi që Greqia dhe Bullgaria, konkretisht fqinjet tanë që tani kanë pozicione të vetës për antarësim të Maqedonisë, por edhe në Bashkimin Evropian mund të krijohet normalisht, nuk them që ato brenda NATO-s do të ndryshojnë, po duhet të krijohet një mundësi diplomatike, politike, që cila do të krijojë fushë ato të ndjehen të sigurt në mos tërheqjen e pozicioneve të tjera, po të krijojnë mundësi. Për negociatat e Bashkimit Evropian ajo do të jetë do të kërkojë kohë, mirë po ka shtek. Në aspekt, atje është qasja e re e cila fillon me kapitullit 23-24 dhe aty në çdo hapje të çdo kapitulli dhe brenda çdo kapitulli deri në mbyllje të çdo kapitulli mund të votohet për, domethënë, veto ose konsenzusi të mos miratohet. Ndërsa për NATO do të jetë një moment i njëhershëm, por interesi më i madh i vendeve anëtare të NATO-s është që ky proces të ndodhë më shpejt. Prandaj duhet të reflektoj optimizëm, por me një kujdes që të jetë optimizëm racional. Domethënë jo optimizëm general, për shkak se atëherë nuk shkon në favor të reforma. Optimizmi racional nënkupton reformat, marrëdhënie të mira fqinësore, marrëdhënie të mira ndëretnike dhe një diplomaci e fuqishme për të përshpejtuar këtë proces. Поповски, и во Грција, и во Бугарија, начело на владите се партии за кои што може и да се смета дека може да најдат некаков модус со кој што првично би се согласиле за Македонија да може да продолжи напред, но и во двете влади има по една партија која што веројатно силно ќе притиска ова главната, тоа да не го прави. Во Грција е тоа партијата Нови Грци на независни Грци на министерот за одбрана Панос Каменос, а од неодамна во Бугарија тоа е една нова коалиција во која што е и партијата ВМРО на Красимир Каракачанов. Веројатно малку познат и јавно факт е дека Красимир Каракачанов стана министер за одбрана и вице-премиер во новата влада на Бојко Борисов. Тоа од пред неколку дена така стана. Двете работи може би имаат сличности, но се прилично различни. Панос Каменос е дел од Нова демократија, една фракција која се отцепи па се направи пред 5-6 години. Кога и тој дел како да кажам, тој е министер за одбрана, но има многу малку врски со она што се случува во Македонија. Но влегувањето на Обединети патриоти, на таа коалиција Обединети патриоти во која што е Валери Симеонов, Национален фронт за спас на Бугарија, тој е исто вице-премиер и за демографска политика, надлежен за демографска политика, потоа Красимир Каракачанов, ВМРО, национално движење на Бугарија и атака на Волен Сидоров. Тие се, според мене, 10 пати повеќе вклучени во работите поврзани со Македонија, отколку што е Каменос. Каменос ја турка таа стандардна десничарска политика во Грција, дека не смее тука да се направи никакво попуштање кон Македонија, но овдека, мислам, Каракачанов, настаните може навистина некојаш да бидат бизарни. Овдека поставуваше плочи во Скопје, сега ќе доаѓа како министер за одбрана, ама тоа се случи сега, не можеме да се мешаме во туѓите работи. Значи, мислам дека тој ќе има одредено влијание врз политиката на Бојко Борисов, но тука треба да погледнеме целиот состав на владата. Освен тие двајца и уште еден, мисля, че министер што е од таа тројна коалиција, другите се министри на ГЕРБ, партијата на Бојко Борисов. Тој, самиот Бојко Борисов е исклучително проевропски ориентиран политичар, наспроти овие што се од Социјалистичката партија, и новата министерка за надворешни работи Екатерина Захариева,
која во претходната влада беше министерка за правосудство и таа е дел од тоа големо проевропско лоби во Бугарија. Така проевропско лоби може проевропска политика, нема лоби кога е тој на власт. Да, веќе се членки. Но самото поставување нејзино за министер за надворешни работи, мислам дека како се вика Бојко Борисов испраќа порака дека нашиот европски пат и европското однесување е определено од премиерот, првиот заменик министер кој од неговата првиот заменик премиер кој од неговата партија и министерката за надворешни работи. И да не забораваме, имаше неколку јавни гестови од Борисов во однос на Македонија во кои што направи дистанца од Груевски, а покажа пријателство кон Заев. Сакаше тоа јавно да го направи. Пред 2 години кога покажа, кога изјави дека треба да си поднесе оставка затоа што ќе има избори и следните избори ќе ги добие. Иако идеолошки е близок до Европската народна партија заедно. Ова успехот на Обединетите патриоти во Бугарија е повеќе рефлексија на настаните со мигрантите, бегалците кои што се на грчко-бугарската граница и турско-бугарската граница, и мислам дека тој тие како носители на евроскептицизмот во сегашна влада имаат повеќе Бојко Борисов повеќе сакал да ги задоволи нивните желби за средување на ситуацијата со евентуална миграција, па можеби и внатрешните односи со големото турско малцинство и така натаму. Но не можеме да исклучиме дека Красимир Каракачанов, како и другите представниците негови во Европскиот парламент нема да бидат вокални, гласни. Да, никако не може. Ние знаеме овдека што се пишуваше и каква е перцепцијата за Каракачанов во Македонија е многу јасна. Заради неговите отворени не поценувачки изјави за Македонија или негаторски, но кај што тој сака, кај што секогаш ги третирал македонците како помали браќа, доаѓа тука од Скопје во Смилево, во начинот на кој што се однесува е малку вознемирувачки, иако јавност овдека беше малку информирана, бидејќи малку беше држана настрана целото негово однесување, но сега е како и Божидар Димитров што стана министер за култура, така и останува. Амсарме Меди, вие како гледате на местото на Грција и Бугарија во ова равенка што се обидуваме да ја поставиме вечерва? Shikoni, ato janë 2 shtete fqinje të Republikës së Maqedonisë, të cilën edhe në to komunikimet tona me ndërkombëtarët vetë i quajmë, njëra është window dhe tjetra është gate, njëra është dritarja, tjetra është porta e hyrjes tonë në BE dhe NATO. Dhe parimi marrëdhënie të mira fqinësore është një nga parakushtet për lëvizjen apo për me i dhënë një dinamik të re këtij procesit të eurointegrimeve. Por është edhe një fakt tjetër që nuk duhet ne të kemi iluzione se shumë parti politike, tash diplomacia është diçka tjetër, politika është diçka tjetër. Shumë parti politike në këto shtete, po edhe në rajon, kanë ndërtuar karriera politike duke filluar nga zëvendës ministrat kulturës apo drejtor deri në kryeministër, duke ndërtuar karrierën e tyre politike mbi çështjen e tregimit të patriotizmit në thojza duke bllokuar Republikën e Maqedonisë apo duke bllokuar shtetet e rajonit. Që në një mënyrë fatkeqësisht është toleruar edhe nga Brukseli për X arsye tjera. Mirë po, tani kemi një situatë komplet tjetër, do rikthehem që zotri Popovski përmendi deklaratën e ish sekretarit shtetit Kerry. Ai ishte deklarat, po ishte një fjalim shumë i gjatë, të cilin sekretari shtetit e pati në fror, me thënë në shkurt të vitit 2014, në konferencën e sigurisë të Munichut, ku ne si institut morëm dhe analizuam atë fjalim, se është shumë me rëndësi të analizohen porosit dhe prapavijet, duke ja bashkangjitur edhe raportin e atëhershëm të cilin e prezantoi drejtori i agjencioneve të inteligjencës të Shteteve Bashkuara të Amerikës, zoti Klapper, para Senatit, në hearing. Dhe gjetëm shumë pika të përbashkëta në këto 2 fjalime, të cilat më vonë u reflektuan edhe në strategjitë e sigurisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Unionit Evropian. Kërkoj pak falje se do të marr pak kohë më tepër. Për shembull, në strategjinë 2010-2015 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Ballkani zën një vend 2 rreshta,
kurse prioriteti është Afganistani, Iraku, lindje e mesme, Korea e tjere, ose konkretisht kur them lindjen e mesme kam procesin e bisedimeve për çështjen e armatimit nuklear të Iranit. Dhe tani, strategjia e re 2015 e këndej, Ballkani merr një vend tjetër. Edhe në paragraf. Nuk bëhet fjalë vetëm për një paragraf, ndonjëherë edhe një paragraf, por përkushtimi i tyre dhe që u definua, që de facto u demonstrua edhe gjatë këtyre 2 vjet e gjysmë të krizës politike, përkushtimi dhe vendoshmëria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është shumë e qartë dhe aty nuk ka mendoj qasje momentale emotive, por ai shtet vepron mbas pragmatizmit dhe proceseve të afatgjata dhe nuk ndryshojnë brenda natës aty politikat. Njëherët këtu duhet të shtojmë edhe strategjinë globale, Global Strategy for Common Foreign Security and Defense Policy të Unionit Evropian, e cila është aprovuar në qershor të vitit 2016, ku për herë të parë, pas deklaratës kryekomisarit Juncker, posa u zgjodh në detyrë, tha, ky mandat im nuk do të jetë mandat i zgjerimit Unionit Evropian, sado që ajo deklarat ishte dedikuar për auditoriumin e mbrenqëm, them për ato shtete antare skeptike që shikoshin me skepticizëm drejt zgjerimit, por ajo pati ndikime edhe më gjerë, edhe në rajon, po edhe geopolitike, themi kemi korrekt deri në fund. Mirë, po në këtë strategji për politikë të jashtme dhe mbrojtje të Unionit Evropian, qartë është definuar se prioritet mbetet zgjerimi. Dhe jo rastësisht ju cituat një deklaratë të komisares Mogherini, e cila thotë nuk është kjo zgjerim, po është reunifikim. Gjitha këto analiza nuk janë pse ne duhemi shumë, se nuk ka nevojë të duhemi shumë me Unionin Evropian apo me NATO-n, por është me rëndësi se ndajmë vlerat e njëjta, por edhe intereset e njëjta. Dhe është fakt se ky rajon, siç dishte të thotë edhe një miku im diplomat që tani ka shkuar prej këtu, thotë nuk e di ne në Europë sa jemi të vetëdijshëm se Ballkani është right in the stomach of the European Union. Ju jeni barku në Unionin Evropian. Çdo provokim këtu shkakton trazira për Unionin Evropian. Dhe tani, gjithë ajo them fatmirësi në këtë situatë, siç e tha edhe zoti Besimi se kjo krizë mund të jetë edhe mundësi, dalja e Britanisë së Madhe nga Unioni Evropian, kriza e migracionit, i dha një porosi qartë Unionit Evropian se sa ajo ka nevojë për Ballkanin, po aq edhe se Ballkani perëndimor ka nevojë për Unionin Evropian, duke qenë Republika e Maqedonisë, edhe pse ishim në një krizë politike, edhe pse ishte një qeveri teknike ku gjithë partitë merreshin, gjithë pritnin që ne të kemi kështu një dezorientim, një dezorganizim total, mirë po në një koordinim shumë të mirë dhe efikas, edhe pse njëri ministër ishte nga njëna parti, tjetri nga tjetra parti, por në këtë çështje të interesit nacional dhe interesit shtetëror është menaxhuar me efikasitetin më të madh, për cilin edhe kemi pasur edhe mirënjohje të madhe, duke mbrojt Unionin Evropian apo zonën e Schengenit nga migrant që vinë nga zona e Schengenit për të hyrë në zonën e Schengenit. Dhe kjo është një specifik të cilin ne ditëm ta menaxhojmë ashtu si duhet, pa marrë parasysh rrethanave tjera dhe ajo u vlerësua lart. Dhe tani, është edhe kur flasim për geopolitik, flasim për relevancën e Unionit Evropian. Unioni Evropian është i vetëdijshëm se nëse në suazat të GDP-s globale është me përqindjet nën 25, relevanca e atij Unioni është shumë më ndryshe se sa kur të është mbi të. Me që fuqia ekonomike ka fjalën e fundit. Me momentin e daljes së Britanisë së Madhe, ky GDP i Unionit Evropian ndryshon dhe ajo ka nevojë të zgjerohet me tregje tjera, edhe me rajone tjera, me që procesi ashtu quajtur Eastern Partnership, edhe Southern Neighborhood dështoi total, mbeti në heshtje. Analizë do të thonë se Rusia ka interes në Ballkan. Dhe ajo ua turbullon ujin Unionit Evropian apo Amerikës. Shikoni, të jemi real dhe pragmatik. Ajde sova да продолжиме. Уште една пауза и ќе продолжим со вас. Останете со нас. Имаме во финалето на вечерашната емисија господин Абдулкадир Мемеди го прекина во делот за Русија. Реални се
и беа обидите на Русија за пенетрирање во овој дел од регионот? Видете, во геополитиката се е реално, но треба да се заснива врз факти и интереси на одредени фактори геополитички во одреден регион. Конкретно, Западниот Балкан, и да се вратиме назад во историјата, и од Првата светска, и од Другата светска, колку бил приоритет за Русија во споредба со други региони, каде што она многу поагресивно демонстрира своја позиција. Балканот повеќе можеби станува атрактивен кога се остава празен простор. Она вакуум лимбо или она стратешко лимбо позиција за која што оставена Република Македонија, нормално во таков отворен простор секој ќе се обиде нешто да каже свое. Но фактите во однос на нашата соработка, дали е тоа економска, дали е тоа политичка, дали е тоа воена, дали тоа техничка, фактите, бројките се сосема различни. Не само за Република Македонија, туку мислам и за целиот регион. Така што мислам дека и Европската унија, а пошироко и САД, сватија дека колку и да не, бидејќи така, затоа беше ставена дека не е интересен за Русија или за други актери, да кажем глобално, не само Русија, па да таму има и Кина, имаме и други процеси, не е само еден. Тогаш, добро, не е приоритетен, ние да се фокусираме во поголемите прашања, бидејќи ова е помало. Но моментот кога се остава вакуум простор, тоа некој ќе се обиде максимално да го материализира и искористи. Тоа е многу, да кажам, условно кажано, легитимно во тие меѓународни игри. Зошто да го оставиме тој процес? Ако Република Македонија го успорува процесот за евроатлантско интегрирање, некој ќе се обиде да даде алтернатива. Но е факт дека сите знаеме врз основна она едноставна калкулација на cost and benefit calculation. Што даваме и што добиваме. Нема потреба ни фолклор политички, нема потреба ни еуфорија од големи држави или од словенско братство, едно друго калкулации, математики се во прашање. Што даваме и што добиваме од нашето партнерство со НАТО и со Европскиот Сојуз, што даваме и што добиваме. Историјата покажува дека ние секогаш најдоброто сме го добиле со промовирање на евроатлантските вредности и со нашето партнерство со Европската унија, со големите сили и со НАТО. Така што, како што кажав и на почеток и со тоа ќе завршам, најдоброто нешто што може да и се понуди на Република Македонија и на граѓаните на Република Македонија, тоа е полноправното членство во НАТО веднаш, уште вчера. Процесот, како што кажа господинот Бесими, процесот на европско интегрирање и преговори, тоа е еден подолг, така по-комплициран процес кој што ќе треба време. Не би сакале да станеме членка на ЕУ без да бидеме спремни, но за НАТО дефинитивно сме спремни, дефинитивно ги исполнуваме условите. Бидејќи ова фаза на транзиција од 25 години на државност на Република Македонија, има моменти кога треба да бидеме свесни дека сме држава и свесни дека тоа некој не ти ја поклонил. И треба многу да направи за да ја чуваш. И трета работа, ако некогаш правевме реформи, бидејќи ни беа дадени домашни задачи од Вашингтон и Брисел, бидејќи моравме да се да поминеме низ таа фаза на транзиција, сега веќе тие реформи, таа свеста е подигната многу повисоко, но ги правиме бидејќи мислиме тоа е најдоброто што можеме да го понудиме. Друго не можеме. Нема назад. Нема уште 25 години назад и сега или кога, би рекле. Господин Бесими, ако новата влада сака ова сценарио да се оствари, што би требало прво да направи? Еве, за некаков таргет за евентуален почеток на преговори се спомнува бугарското председавање со ЕУ, тоа е во првата половина од идната година. Мислам, nuk duhet të zbulohet si thuhet ajo uji i nxehtë. Është raporti i Pribes, që është quajtur domethënë raporti i Pribes, i cili është pjesë përbërëse e reformave prioritare. Vazhdimisht Bashkimi Evropian, po edhe NATO në konkluzat e fundit, kur referohi në reforma që duhet të bëjë Maqedonia, referohi në rekomandimet të cilët dalin nga raporti për reformat prioritare urgjente të Republikës Maqedonisë. Ati është domethënë receta apo cilët hapat duhet i ndërmarrë Maqedonia. Me thënë kjo sa u përket reforma. Nga ato reformat, disa janë ma afatgjate. Disa nga ato reformat brenda një periudhe të shkurtë dhe mund të reflektojnë realizim, ndërsa ajo që është me rëndësi gjithashtu është në këtë drejtim të kemi parasysh që pjesë e rekomandimeve është edhe vetë marrëveshja politike e përgjigjes.
Ne nuk duhet haruar që në vlerat euroatlantike, ku bën pjesë vlerat demokratike, ku është solidariteti ndërmjet vendeve, ndërmjet komuniteteve ose popujve të Evropës, ai nënkupton në mikro klimën politike të Maqedonisë, marrëdhënie të mira ndëretnike, funksionimi i institucioneve demokratike, liria e shprehjes, liria në kuptim të funksionimit të biznesit, ekonomisë, liria qytetare në kuptim më gjanë. Me thënë, të gjitha këto janë ato të cilët duhet të reflektojnë çka duhet bërë Maqedonia apo qeveria e ardhshme. Mirë po, tani nëse këtë vendosim në dritare kohore, domethënë prej tani deri në shtator. Shtator kur pritet që të përgatitet gjithsesi shtetori, përgatitet domethënë raporti i progresit dhe dikundi tetor, nëntor do ta bëjnë publike dhe në dhjetor do të shkojë në Këshillin Evropian të radhës. Maqedonia dhe qeveria ndërmjet kohës, domethënë përveç që duhet të funksionojë, domethënë të vendos institucione funksionale, parlamenti të funksionojë si institucion më i lartë i demokracisë, qeveria dhe institucionet tjera të funksionojnë gjithësori dhe të gjitha reforma, domethënë një agjendë shumë e qartë në këtë drejtim. Dhe krahas funksionimit të institucioneve, gjithashtu duhet të krijohet klima e një dialogu politik, i cili do të zhvillohet në kuadër të institucioneve, në kuadër të parlamentit dhe institucionet tjera të cilët do të mundsojnë këtë. Pra, Maqedoninë pret një periudhë jashtëzakonisht e rëndësishme. Nëse fillimisht tash optimist racional, dua ta shpjegoj racionalizmin e kësaj, për shkak se periudha e cila vijon nuk do të jetë as pak e lehtë. Bashkimi Evropian dhe NATO, me atë që japin përkrahje funksionimit, vendosjes së institucioneve, nuk do të thotë që blanko ato do të shikojnë ndërmjet gishtave se çka do të bëhet në Republikën e Maqedonisë. Për pikërisht, domethënë me përpikëri të madhe, duhet të respektohen apo realizohen të gjitha reformat. Nëse një herë në një anë kritikoheshin institucionet gjithësori për ndikim politik, gjithashtu tani qeveria e ardhshme duhet të sigurojë që çfarëdo reformash do të bëhen nuk do të krijoje, domethënë, anën tjetër me të njëjtin impakt që është në Bashkimin Evropian. Dhe këtu e përmendi parës ambasadori Mehmeti, domethënë në kuptim të asaj të tjera shtëpie që janë dhënë Maqedonisë që duhet të realizojmë, që kanë ardhur si në kuadër të asaj që është agjendë euroatlantike, NATO dhe Bashkimi Evropian, qoftë nga Washingtoni ose Brukseli, të reforma rënd parë janë për Republikën e Maqedonisë. Ajo e cila pritet nga Republika e Maqedonisë është të sigurojë për qytetarët e vet rënd parë, pavarësisht përkatësisë tyre etnike apo kulturore, religjioze të tjera, sigurojë që në këtë vend ato i kanë të drejtat e barabarta, ligji i mbron dhe kanë ku drejtohen për të fituar të drejtën e tyre. Dhe kjo është ajo që racionalizmi të cilën desha ta elaboroj, do të thotë që institucionet, qeverinë e ardhshme e pret një punë jashtëzakonisht serioze për të arritur atë që tani e shohim si një dritë apo si një perspektivë apo si një optimizëm apo mundësi mbas krizës që Maqedonia të hapërojë. Nuk do të jetë gratis. Domethënë, ajo do të kërkoje njëkohësisht edhe përkushtueshmëri dhe realizim të reforma. Da. Popovski, вие како би се дефинирале себе си? Значи, јас Бесими вели рационален оптимист. Да би се надоврзал на ова што господинот Бесими го кажеш. Но мислам дека нашите шанси да влеземе да влеземе во НАТО, како што вика амбасадорот Мehmeti уште вчера, или да ги почнеме преговорите, како што кажат и во почетокот идната година, имаат се зголемени поради развојот на настаните во самата Европа. После Брекзитот и победата на Доналд Трамп, Европа се врати кон самата себе си. Она што сите мислеа дека ќе биде популистички бран од Атлантикот на континентот, Запад. Холандија, Франција, Запад. Прво беше Австрија, победата на Александар Ван Белен на претседателските избори, потоа Холандија, па Франција, па намалувањето на поддршката во анкетите на Алтернатива за Германија за екстремната партија во Германија пред изборите, така што Европа почна да се враќа кон своите вредности. Дел од тие вредности, ова како што го кажа на почетокот, е она што го спомнува Могерини, дека ние ќе одиме во реунификација. И да не заборавиме, од изјавата на што амбасадорот ја спомна на Јункер, поминаа 3 години. Комисијата има само уште 2 години мандат. Така што времето брзо минува, дека ние зборуваме дека нема да има проширување во овој мандат, времето е веќе поминато. А што се однесува до
до шансите во 18-та година ние да ги почнеме преговорите, мислам дека се тоа што господинот Бесими го кажуваше за реформите при ИБ и така натаму, што е долгорочен процес, нас ни треба еден во прво време еден политички гест. Ние прво треба, бидејќи Бугарија во новата влада има посебен министер за председателството со ЕУ. Значи посебен член на влада. Новата наша влада треба веднаш да стапи во контакт со тоа министерство и да го решиме проблемот со тој договор. Ние не знаеме, не ги знаеме точките каде запна. Бидејќи овдека се држеше во тајност, таму се држеше во релативна тајност, никому не му одговараше да изнесено во јавност, затоа што сите има некаква одстапница за што се работи. Во Грција, да не заборавиме, стивна и пред изборите на 11 декември, Прокопис Павлопулос даваше на секој 5 дена изјава против Македонија за го зголеми антигрчкото и националистичко расположение во држава. После изборите, освен една изјава, таму веќе се тоа прашање рече се симнато од дневната агенда, не е симнато од агендата на грчката политика, со еден политички гест кој што ќе го направи нашата нова влада, заедно со соседите кои што се главните што ја спречуваат, што го спречуваат почетокот на преговорите, ние можеме да влеземе во процесот. Колку ќе трае, тоа е прашање. А што се однесува до НАТО, Црна Гора 2 години ми се чини, колку повеќе од година и пол, 2, поканета, процесот на ратификација уште не е завршен. Сега треба да биде гласањето во Шпанија. Дори во 2 пати се обрати да гласува. Ама во Шпанија е последна. Треба да биде. Значи, тоа може до ратификација тие да има, да биде поканета, па додека помине ратификација да решиме, ако си веќе поканета, почнуваш да учествуваш на тие дели средби од поширок тип, си како дел од НАТО, а ратификацијата може да потреби уште 4-5 години. Мораме да завршуваме. Се извинувам. Добро. Ви благодарам многу што вечера бевте мој гост. Правото на изрезување и овде важи или како? Важи, но има и други обврски овде. Добро. Ви благодарам многу. Мене ми беше чест што вечера разговарав со вас. Се надевам беше интересно и за публиката. Ве поканувам да ја видиме саботажата. Откако 5 месеци заедно со своите сопартици протежираше амбиент во кој се правеа проби за најголемиот развод во македонската историја, па дури и со реални сцени на брутално семено насилство, кое требаше да послужи како оправдание. Скопскиот матичар се загрижи дека веќе никој нема да влегува во сериозна врска со никого, а камоли да стане член на клубот. Нема да може да се склучуваат и бракови во државата, значи тоа може да се случи. Во таква ситуација, кога секој се откажува од секого, почнуваат да се расчистуваат сметките меѓу партнерите. Во парницата секогаш добива посилниот па скапата лимузина, тој си ја задржа за себе, а пожарот што го предизвика кога во време на безпарица за него потроши 26.000 евра, се обиде да го згасне со пред камери предавање на оставината, наследена од другарот Тито. На општина Чешиново Облешево без надокнада им го отстапивме против пожарното возило, марка ТАМ. Подраматично е кога се чисти пари во прашање, оние што биле во платонска љубов и стапиле во брак, благодарејќи на чиста математика, сега се исправени пред дилемата. Дали откако ќе раскрстат ќе им биде вратена барем инвестицијата, без да си го постават прашањето, дали некој воопшто ги терал да стимулираат таква нездрава релација. Јас си го купив моето работно место 3000 евра. Работам во градски сообраќај. 3000 евра како шофер јас го купив. Го платив работното место. Како сега кој ќе дојде СДС на власт, мене ќе ми избрка. Кој ќе ми ги врати мене тие 3000 евра пари? А? Дали некој ќе се најди маж да ми ги врати мене тие 3000 евра? Никој навистина не може да одговори на оваа дилема, иако има професионалци и експерти кои прецизно лоцираат како би требало да изгледа вистинскиот маж, кој треба да ја преземе одговорноста и за браковите, и за разводите, и за подмитувањата, и за вработувањата. Доволно е секој да се погледне во огледалото и да види и кој е и од каде е виновникот. Ако види лик на човек бел, со руси коси, сини очи, па ќе знаат каде. Погледнете ги
Хомеровите еповите на Вергилије, на Овидиј Насон, записите на Херосам, сите јунаци антички си со руси коси, сини очи, бел тен. Нема ни еден дојден од субсахарските. Не случајно Ахил го играше Бред Пит. Така, точно го представиле, знаат дека е русокос. Иако расте бројот на оние што не сега би сакале да бидат руси, сепак благодарејќи на оваа сугестија се отвара квалитетна трага од купувањето љубов е привилегија само на оние што се на власт. Па без друго, се прецизира кој работел на случајот и тоа без користење на предбрачно советувалиште. Ја не сум преку завод вработен. Јас го купив работното место. Од ВМРО го купив, од представник на ВМРО го купив работното место. Штом вака направената трансакција не поминала низ системот, туку одела преку нечија лична сметка или низ партиската каса, нормално е да се очекува некој да подметне грб и на своите плеки да го преземе товарот на услужната дејност, која наместо љубов ја пружале членовите на поширокото и на потесното семејство. He will have tough time and probably, I mean, it depends now if he has time to leave the country or not. И на крајот, дека чукнал часот, финалната порака да се палат моторите, не доаѓа само од странските, туку и од внатрешните служби. А на ВМРО ќе го сменеме Никола Груевски на ВМРО ДПМН. Ќе го ставиме Ѓорги Иванов да биде и председател на Република Македонија и се. И сакаме да кажеме Македонија многу јака ќе биде, нема да сменем името, знамето, ќе си биде Република Македонија. Ако спасот за Македонија мнозина го гледаат таму, тогаш за летот на оној на кому му е тешко, треба да се бара карта повеќе. Гледавте 360 степени, повторно се гледаме в понеделник од 22:30. Пријатно.